Деновиве добив повеќе телефонски повици од воени инвалиди, од членови на семејства на загинатите, кои што ме известуваа дека воената инвалиднина за овој месец сѐ уште не е исплатена. Утрово ми се јави еден револтиран воен инвалид кој што ме праша дали треба да почека да пораснат трите врби, да отиде да се обеси на нив, бидејќи нема пари да го преживее месецот. Ми се јавуваат други инвалиди кои што прашуваат дали треба да отидат да ја јадат наплатената ограда на мостот со парите кои што може да бидат наменети за нив. Законски се исплаќа на први или на втори, меѓутоа вообичаено се исплаќа до 10-ти во месецот. Ова е огромно доцнење, бидејќи сега е крај на месецот. Доколку наредните два дена инвалиднината не биде исплатена, таа ќе биде префрлена за наредниот месец, што само по себе може да значи кратење на една инвалиднина во оваа календарска година. Ја предупредуваме оваа влада, која што обожава себе си да се претставува како патриотска влада, да не си игра со судбините на воените инвалиди, на кои што овие им се единствените примања, и веднаш во текот на денешниот или утрешниот ден да ги исплатат воените инвалиднини, бидејќи е крајно нечесно и неморално да си поигруваат со судбините на овие луѓе, од кои што поголемиот дел го загубиле своето здравје, бранејќи ја својата држава.